Министерот Сугарески и претседателот на Прилепската општинска организација на СДСМ Талески принудуваат вработени во болницата во Прилеп да трчаат во кампањата во корист на претседателскиот тогаш кандидат Пендаровски, секогаш кога тоа од нив партијата ќе го побара. Ова е новиот скандал што денеска го обелодени ВМРО-ДПМНЕ. Како доказ, партијата презентираше снимени состаноци на вработени во болницата со Сугарески и Талески. Разговорот од состанокот во Прилеп покажува дека СДСМ најбрутално политички ги злоупотребува дури и болниците, играјќи си со животот на пациентите и со персоналот. Скандалозно е да се помисли кои се тие политички задачи што треба да ги изврши медицински персонал во една болница. Дали тоа значи уцена за гласови упатени кон пациентите или уцени кон колеги кои треба да пружаат здравствени услуги на пациентите? На една од снимките Сугарески бара од нововработените и унапредените, откако СДСМ е на власт, сега практично да ја наплатат услугата, односно во било кое време за време на кампањата да одговорат на партиските задачи. Партијата се постави во правец на тоа да обезбеди работно место повеќе за сите нас. Сите оние кои што бевме невработени, да обезбедиме парче леб дома да донесеме. Тоа некои заслужено, но има голем број на луѓе кои што и незаслужено го добија тој доход. Затоа, во овој момент, барам од сите вас, како претседател на Општинската организација и шеф на Општинскиот изборен штаб, максимално во овој временски период да се стави во функција на партијата. Сите оние обврски кои што ќе бидат зададени од местните организации, сите обврски кои што ќе бидат зададени од институцијата, ќе мора максимално да ги испочитуваме. Начинот на вашето однесување, не бараме ништо незаконско да правите, но сепак, она чувство на припадност кое што нас, како раководство на партијата, како луѓе кои што секој ден, заедно со менаџерскиот тим во институциите, се бориме да обезбедиме едно место работно повеќе, и кај министрите, и кај премиерот. Директорот цело време кај министерот да пушти согласности, плюс уште еден, плюс уште 10, плюс уште 20. Мислам дека во Општа болница Прилеп реализиравме една сериозна бројка на Сватете го ова како наредба или како сакате, им порачуваат Сугарески и Талески на присутните на состанокот. Без разлика дали станува збор за ново вработени, без разлика дали станува збор за унапредени и така натаму и така натаму. Оние луѓе кои што виделе бенефит од функционирањето на партијата на власт. Затоа, од ваша страна, сватете го тоа како наредба, како обврска. Имате овие обврски 6 недели да се посветите на партијата, да дадете допринос, да дадете едно камче во целокупниот мозаик на партиското функционирање. Со секој ваш допринос кој што ќе биде побаран од наша страна. Од ВМРО-ДПМНЕ очекуваат јавното обвинителство да реагира по допрен глас. Најавија оти ќе ги достават снимките до надлежните. Бараат оставки не само од министерот, туку и од премиерот и целата влада. Оти таа одговорност треба да ја понесат после овој и претходни низа скандали за криминал и корупција, велат од ВМРО-ДПМНЕ.